26 мрежи со риба поставени во брегалница на ревирот 5 извадиле од реката штипските рибочувари. Рибокраците побегнале откако уловената риба била пуштена во реката, мрежите биле конфискувани од рибочуварите на Штипското риболовно здружение Брегалница 2011. Значи, пронајдени се 26 мрежи од село Добрешани до село Јамуларци. При извршената контрола мрежите се одземени, рибата што беше во самите мрежи е пуштена во водите на река Брегалница, а рибокраците беа во бегство. Контролите ќе продолжат со засилено темпо, уверуваат од Рибочуварската служба на Здружението на спортски риболовци Брегалница 2011, со цел да се стави крај на рибократството со кое се уништува рибниот фонд на река Брегалница, најавија и санкции за оние кои нема да го почитуваат законот. Ќе се вршат контроли, редовни контроли, ноќни контроли ќе се вршат, за да можеме колку што можеме да се сведе на најниско ниво. Сите оние што ќе се фатат на лице место, ќе следува прекршочна пријава во износ од глоба од 500 до 1000 евра. Неодамна Штипското риболовно здружение ја пориби река Брегалница со 100 килограми крап. Од здружението потсетуваат дека сите оние кои сакаат да бидат риболовци може да се зачленат и да добијат легитимација и потребните дозволи за риболов. Заинтересираните може да платат и на три рати, велат од здружението, потенцирајќи дека секој понеделник, среда и петок од 17 до 19 часот нивната канцеларија е отворена.